Од сите живи суштества на планетава, а и пошироко, само луѓево се единствени што трчет без потреба. Значи, то купви патики, море, тренерки, чуда, трчање без потреба. Да не гледаат животниве, ќе си речат: "Види ги колку се кич." Страшно. Просечен волк да земиш, да те гледаат кај што трчаш. Господе. Господе, кој е на врв на синџиров на исхрана, еј. Ба, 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 селјачана, човече. И после за нас ќе јадет лајна, брат. Волк, вакви, такви, превртли. Види ги, Господе Боже, шо прајте, море? Море, то земај песни, ставај во MP3 за да те креват дур трчаш. Без потреба. Купви јакни за да потиш, чуда, без потреба пак. Страшно, кој ќе видиш кој ојт на џогинг, јас од себе тргвам. Или трчет ко ненормални, или се фосили на постинфаркт терапија. И во двата случаи све е нездраво. Кој ќе ви и колку типа на џогинг имат. Број еден. Лесен пролетен џогинг. Тоа се јавуваат обично кој ќе пукнит првото пролетно сонце и све ти е препонајпреубо. Си викаш, уствари, ха, светов е океј. Овде птица, таму цвет, прекрасен е овој свет. А уствари си во блага депресија. Број два. Хардкор џогинг. Тоа се типои и типки што се понашат ко маринци. Ко да се спремет за на воена академија. Трчат и ништо не гледат пред него. Извини, брат. Имам зацртани цели, ме сфаќаш? Не можам да правам муавет, брат, ме сфаќаш? Или трча, или ак ти ја залепам една, ќе видиш убо. Брат, мора да си спремен, море, не знај шо мој да се десит. Шо ќе се десит, море? Шо мој да се десит? Ќе не нападнат вонземјани? И ќе бегаме? Или ако паѓат атомска бомба, ќе стрчниш да ја фатиш? Шо ќе се десит? Господе, ќе се десело нешто. Други пак, вчера решиле одвај да излезат да почнет со трчање. Море, то капи реди, чуда, шалој, никој да не види дека се решиле малце да ослабат. Уствари, океј е. Тоа што другиве ќе помислат дека си тргнал да ослабиш е позитивно, не? Другиве пак земени води со нив. Олабајте се малце, бе. До пред 10 години немаше пакувано во пола литар нормална вода. Што тогаш поиздржливи бевме? Мислам, ојш на џогинг, така, в парк. Не ојш на Хималаи. Па сега вода, храна, брат, издржи! Можеш! Требаш! Мисли на најблиските, брат, стигнавме, ено! Уш малце сме Прва Горица! Ене кај е? Од мостон 1200 метри, така? Не си на Мон Блан, на раб на животот, па сега кислород, чудо, олабајте се, мислам, океј е. Или кој ќе речет: "А, дечко, извини, јас спортувам." Е, шо спортуваш? Пешачам до паркон и назад. Прво пешачам. Мислам, зошто немат атлетска дисциплина пешачење и правење муабет за турски серии? Зашто не е спорт, тоа е изговор. Второ, до паркон и назад. Да појш до паркон и назад, тоа е исто ко да стигнеш до теретана и да не влезеш. И последна категорија, моја омилена, провокаторки. Ба, ба, ба. Значи, за на џогинг се облеквит, ко да ќе играт на шипка. Не знаеш дали патекава е за трчање или за промоција на танга колекција од Victoria's Secret. Таја, ако не е пресекси цело време, можит есента да не дојд годинава. Таја, ако не е пресекси, светов ќе постанит мрачна провинција. Ќе има гладни, жедни, штрајк на студентите. Болести, чуда, а мајка и прегорда. Е, керка ми дур џогираше разголена, се измисли лек за сида. А јас на времето дур џогирав ко неа, Аполо слезе на месечината, дечко. Е, зато сме такви. Е, зато момичето не ојт по тренерки и по блуза. Таја да излезит на патека, тоа е спектакал, луѓе. Таја 10 третмани треби да направи. Кој ќе поминит вака покрај тебе, тоа е како да си видел антилопа. Како последниот заштитен вид на Африка да поминал до тебе. Да ја видиш неа, тоа е како да си ја видел Халей-Боп кометата. Тоа е чудесија, тоа се јавуваат еднаш на 10.000 години.